И ова година, традиционално, на празникот Свети Атанаси, заштитникот на фризерите, тие заедно со берберите го прославија овој ден во ресторан Премиер. Секоја година, она што е традиционално, е и вртењето на мазникот со паричка, велат, онај на кој ќе му се падне, ќе има берикет на година. Оваа година, паричката отиде повторно во фризерското студио Армани. Прекрасно се чувствувам, трета година поред во фризерското студио Армани. Минатата година беше во мојот девер, сега во мојот сопруг и така се надеваме дека ќе ни донесе среќа, многу работа. Ова е трета година поред кога паричката оди во ова фризерско студио, а како што истакнуваат организаторите на оваа забава и воедно собствениците на ова фризерско студио, тоа за нив значи голема среќа и проширување на својата дејност. Оваа забава е традиционална, се одржува многу години, Свети Атанасија, ден на берберите и фризерите. Оваа година јас бев кум и претходната. Повторно паричката во нашата фамилија панна. Да. Како се чувствувате поради тој факт? Одлично. Трет пат поред, што да речам. Може ли и една ваша честитка за токму за овој ден? Како не може? Пред се сакам да ви поздравам сите колеги, колешки. Честитам празникот. И морам да кажам на работа, многу ми е жал што доста колеги не дојде на забавата. Значи, еден апел давам, година ве молам да дојдете, тој е ваш ден. Не е посебно на ваше денот. Треба да дојдете да учествувате. И сакам да поздравам до двете мои ќерки, еден поздрав на двете мои роден ден, Настасија и Ангела. Со здрави живи, среќа, љубов и здравје до сите. Еден од фризерите кој веќе долги години својот успех го гради со долгогодишна успешна работа на ова поле во нашиот град, им го честита празникот на сите свои колеги. Значи, како и секоја година, така и оваа година се собравме тука да си го обележиме нашиот патрон Свети Атанас. 31 јануари стандардно ние е патронот на фризерите на берберите. Му честитам на досегашното кумство на стариот кум Никол Чармани и новото кумство на неговиот брат Благој Чармани, да го прати среќа, радост во цела преку цела година. На забавата присуствуваа повеќе фризери и бербери од Битола. Забавата беше збогатена со прекрасните песни во изведба на група Молика Джуниор. И нашата екипа им патува искрени честитки на сите фризери и бербери од нашиот град и им посакува уште по успешна 2013 година.